Zašlo. Zdaj navoš? Da li si spremna, majka moja mila, za... Džiperi, džiperki, džiperčinja i džiperišta, dobre, dojdovte vo Majka mi igra Minecraft, bidejki Minecraft je najpoznatat igra vo svet, zato rešivme deneska da ja puštime vo ta igra. Da li neko još igrala Minecraft? Nikad u život. Pojma nemam što se pre. Znaš samo što znam za Minecraft? Šo? Nešto mi se mota nekoj stih sadanje na morkov. Samo toliko znam. Kjeta zasa. Znači, po Minecraft prvo treba da napraviš svet. Znači ideš u single player. Čekaj bi ja da ga pozdravam džiperive. Kao ste džiperi i džiperke, ja obavezno i ženski pol. I može da. Kaj ja ga pozdravim i ženskite i sve kako. Ema deka zaradi mena. Pa da. Inako ga skokaš. Piši mu ime. Kako da ti se vika tvojat svet. Kocka, ajde. Ajde. I tuka. Aaaa. Ete, vo ubava. Liva da si vo momento. Sto kocka. Sokotski. Boš. I krava sokotski. E sam. A ova što je jezero? Da. Ovo čurište. Pa, valjda jezero. Sad, cijelta vo Minecraft je, koliko ti se stemni, ti dođe strašni zombinja da te ubijat. I treba, dodeka ne se stemni, da skršiš drva, da napraviš kutja i da se zasolniš. E pa, počni pravijeki go to. Ajde se krša drva, da. Da, znači se dvižiš, ja da ti pokažem na tastatura, ki gledaj WASD napred, gledaš, i drugi ti se levo desno. Pazi tuka ima provalija, treba da skokneš na... A kako se skuka? Na space. A na sve skuka. E pa dobro se, ne možeš toliko visok, ajde, treba da najdeš ja izles od provalijata, lele mu. A ono što je ovca? Da, toga kje ti treba za volna za krevet. I sad kači se od ova kocka tuka, znači poglednija prvo ne ize. Ede tako i sad idi pravo. Idi, ajde, ajde, dobro. Idi, krši drvo. I sad go držiš levijot, klik. Levijot? Da, i kršiš. Ede ti dade kocka, ma iskrši go celo. Ušto da krša? Da, toa, treba mnogo drvo. Bravo, bravo. E sad, stisni E. I vo E, ova ti je sve što imaš vo tebe. Tuka. A tuka je da создаваš alatke ovo. Ева ти маса, сега направи маса, остави ти овие тука. Ети, сега направи секира. Ја нема да направам една недела кучева, не до вечера, мене зомбиња ќе ми задат. Да, со ова темпо. Е, сега малце само идаш... Не се уходафи. Да, сега малце чепни го W-то, за да малце се подвижиш, за да можеш да го дирнеш дрво, но да го докрашиш. Уште малце? Глеј сега, горе, скроз. Скроз горе глеј, со малце. Уште, уште. А, докрши. Е, сега мама мора да убиеме овци. Овци? Да, да ги заколеш. Отива. А не се креота? Па креота сема ги заколеш, пошто ти треба кревет. И мора да ги убиеш крвнички со твојата секиру, глава да им ја забиеш. О, не сакам. Да ги у***. Чекай, може ќе падне кај тебе. Не таа паметна. Ти ми се удави, ако се доближуваше. Така, така, сега држи, држи спи. Ја паднала. Е, добре си искачи. Сега најди, утепај овцата. Како да ја утепам? Со секира. Ајде, тепај. А неки? Па, уште, ете, ја уби. Оооо, сират. Иди се лео, леле, мамо се стемни. Мамо се стемни, мамо се стемни, мамо, мамо ке не убијат. Добро де, добро, нека ме убијат. Мамо ке не убијат. Ајде да ги видам тие зомбиња, какви се. Како бе да ги видам? Абе, иди кај овци на лево, до те па ги направи кревет и спи. Каде се бе овци? Лево, ете ги. Со маусот, мамо, со маусот, со маусот. Мамо со ма... Лево со е... Трчај се напред. Тоа е свиња. Ама што го тепаш свинчето, што ти сгрешило? Овци се тепам. А кај има овце, не ги гледам. Еве ги! Ете, га ја со стрели. Ој имаш и кафе, те би ги со криви очи се. Тепај, тепај, тепај! И ова тепај, што те гледа на криво. Мамо, една можеш да утепаш, сите ги смени. Па не можам. Кај отидов, се од звезди. Дај ме теп, абе теп, ете го сам, мамо, ке не убија! Бегај, трчај, трчај! Дај да бегам. Трчај, мамо, дај бе гледај надоле што си за звездите, леле. Трчај, трчај! Абе, трчај, движи се. Лево, лево, таму има дзид, лево. Со... Лев... Абе, мамо, дај со маму со цврди са мајку му стара. Право кај ниф, право кај. Каква куќа изгради?
Да. Дај да ти ги најдам стварите, жити се, да видам кај од навам. Нако па ти треба пробно да ме пуштиш малце па, шоло. Па што пробно, па нема пробно. А, сигурно им ги кинам нервите на сите. Ке гледам да го скратам видео да не им ги кинеш. Пајаци, све. А, овие се зомбиња. Еве ги зомбиња. А, добро, ако ќе си направиш кревет, че што? Ти си легнеш и? И спиеш и... И преминува ноќта одмо. Ајо се прво. Како? Лев клик, мавај. Мавај. Ајте ми побегна. Кај си да... Е, ајме, тука, мавај. Браво, мајка! Монстер Хантер! Ке крши зомбиња, нена! Баре ме на зомби утепат. Деме, неке ме утепат. Еджипи ме. Сто джипи ме! Еджипи ме. Што? Геймеру. Добре, еве масата шо напред тука. А шо, не можеш да се пикнеш под маса? И да се сокриеш? Можеш. Копај. Е. Уште. Уште. И стави си коцка над глава. Ти иде пајак, мамо, нагоре гледај. И десен. Иле пајак! Десен клик. Десен клик. Ето. И сега? И сега си дупка. И покриена сум? Да. Значи без привет, та се спаса. Метро на метро си дупка. Ќе се угуши. Без 2 метра на метра. Дуб како си, ноќата ќе помине брзо или не? Па нема помине брзо, ама ќе се очекаш. А сега како... Штурча. кој цело лето не си... Тоест цел да не се направил, кој ќе дрем у дупче? Ми спрши ја земјата. А не сум, не ми секаш. За која викаш? За оваа тука или за оваа? Таа е тоа што држиш, оваа пред тебе. Цел екран што ти го фаќа. Дај се најди некоја рамнина да направиш куќа. Ете и музика ти почна да за градење. Еве овде. Или малец кој простор. Па нека и толку и за така и за водичка имам ако. Е, таман за рипање. Стај. Бога ме, како у базенче, шляп, да. Ај помагај малца. Ова скрши го со лев клик. Да... Тоа е лев клик? И пак тука. Добро. Цвекева. Па сакаше цвеке. И мајка, види правење, врати, вака ги. Десен клик. Ете ти врата, мамо. И сега со десен клик ја отвараш. И се, имаш врата. А покрив? Е, покрив немаш. Дај да направим и покрив. Еве да ти кажам како се. Кај човек, ќе земам ова во рака да имаш земја. Сега гледај надоле. И сега ќе скокнеш па ќе ставиш коцка. Ќе скокнеш па ќе ставиш. Гледај кај стај коцка, да? Не му врнеат. Ти врн. И како ти се допаја Майнкрафт? Не е лошо. Да, не е лошо. Да се уходаш треба... Абе, Фортнет! Сааш Фортнет да пробаш? Да. Што ме запрекаваш? Дали си спремен? Не знам. Не знам да мрднам со... Ни со маус, ни со тастатура, тој Фортнет ми пуш. Е, сега гледај надоле со мауса и држи W. W држи. Е, така, за да идеш по-брзо. Да, па не мога ќе. Тука лево ствари треба да има, лево. Ајде, пак скок. Те снема. Е, оној да губиеш, оној да губиеш. Леле, мамо, шанса ти, чекай, шанса ти. Така, лишани. И, аме, држи го овај, не, пукај! Абе пукај. А не пукам. Е не, уште еден човек. Пукај го. Со што? Со лев клик. Пукај мамо, пукај. Ој се погради. Глеле, тебе те гајдаце. Чекај мамо. Ајде пукај. Нишани со де, немаш куршум. Се надам ми се допадна и ова видео каде што мама играше Minecraft и Fortnite испадна бонус игра. Доколку ви се допадна не заборавајте да ставите лайк, доколку не дислайк ти коментари. Ке биде. Чао.
ќе биде. Тоа беше тоа, чао! Са со ноктите, патко. Да, да, со ноктите. Да, ајде. Како чао, цу.